Благодариме на Бога, браќа и сестри, за денешната прилика што можеме повторно да ја отвараме Библијата и да зборуваме за златното правило. Постојат многу правила во овој свет, меѓутоа ние ќе зборуваме за библиското златно правило. Ај на почетокот да го откриеме кое е тоа правило. Читаме во Матеј, 7 глава, 12-тиот стих. Се она што сакате да ви го прават луѓето, правете им го и вие. Оти тоа се законот и пророците. Кој ја дал оваа изјава, браќа и сестри? Исус Христос на гората на преобразување. Кога пред него имало многу луѓе, Исус ја отворил устата и кажува: „Се оно што сакате да ви го прават луѓето вам, правете го и вие на нив.“ Оваа изјава го регулира односот човек со човек, односно исполнување на шесте заповеди од десета страна на Декалогот. Значи, ги регулира човечките односи. Во оваа проповед ќе читаме неколку цитати, може три-четири. За мене се многу силни, директни, подоцна ќе ги заеднички прочитаме. Текстови или зборови кои ќе удрат директно во нашето срце. Не да не повредат, туку да ни помогнат дали навистина го спроведуваме библиското златно правило. Еве што кажува понатаму Јован, човекот на љубовта, во Прва Јованова 4:20. Ако некој рече: „Го сакам Бога“, а го мрази својот брат, каков е тој? Лажец е. Оти кој не го сака својот брат кога го гледа или го видел, како може да го сака Бога кој не го видел? Интересно, златното правило го спроведуваат и други религии, и други верски водачи, за кои миг сега ќе прочитаме како тие го гледаат златното правило. И наизглед е слично. Еве, на пример, да видиме што вели брахманизмот. Не им прави ништо лошо на другите што ќе ти предизвика болка ако го направиш тоа. Добро ли е? Добро ли е ова правило? Добро е. И тие веруваат во својата религија, еве, како ги научаваат своите верници, како да се однесуваат еден кон друг, кон своите ближни. Одиме понатаму. Будизмот: не повредувај друг, за да не се повредиш ти. Таоизам: сметајте ја добивката на вашиот сосед како ваша добивка. У, бре, кога тоа би го правеле, ако човекот купил автомобил и ние да се радуваме. Добивката, добил комшијата нешто. А загубата на вашиот сосед како ваша загуба. Вистина, ако ова го испоштуваме во нашиот живот, ќе бидеме многу, многу поблиску еден со друг, а секако и со Бога. Ајде да видиме понатаму. Не прави го она што не би сакал другите да ти го прават тебе. Гледајте, сите се вртаат околу она златното правило што го читавме на почетокот: „Се оно што сакате да ви го прават луѓето, правете им го и вие, оти тоа се законот и пророците.“ Ајде да видиме понатаму. Хиндуизам што учи? Не се однесувајте кон другите на начин што ќе ве натера да се чувствувате мизерно. Значи, ако некого понижуваме, ние фактички себе се понижуваме, сака да каже оваа реченица. Тие така научаваат, ги учат своите. Еве да кажеме, филозофите што велат, Сократ: „Не им прави на другите она што би те налутило, ако тие ти го сторат и на тебе или тебе.“ Ајде да видиме исламот што учи. Никој од нас не е вистински верник се додека не му посака на својот брат она што би го посакал за себе. Убава изјава, убаво гесло, убаво учење. Ајде да видиме јудеизмот што учи. Она што не ти се допаѓа, не го прави на својот пријател. Всушност, тоа е се што учи Тората. Останатото е само објаснување. Овие изјави, браќа и сестри, се многу слични со изјавата што ја читавме на почетокот на Исуса Христа, со златното правило, но не се исти. Има разлика. Исус го трансформирал ова негативно правило во позитивно. Всушност, ова е и суштинската разлика, би рекле, помеѓу Христа и останатите учења, односно христијанството и другите религии. Исус од пасивно не прави, не прави, тој вели: „Прави го тоа. Прави добро. Сака ги сите. Овие се, понатаму читавме во Матеј, така, во 7 глава, 12 стих, законот вели и пророците, ако го однесуваме, ако го спроведуваме тоа правило, ние всушност го исполнуваме законот и она што го кажале пророците во Библијата. Еве сега одиме на еден цитат кој е многу силен, сите се јаки, ќе читаме од две книги, книгата на Мисли од гора на благословите или блаженствата и од книгата Здравје и среќа. Ајде првиот цитат да го проследиме. Религијата што не води малку да ги цениме човечките суштества, што Христос ги цени толку високо, толку високо, што го дал својот живот за нив, религијата што не води да бидеме рамнодушни кон човечките потреби, страдања или права, е лажна религија. Кога читав ова или ова изјава, навистина потресни се, делува директно во нашите срца. Дали ние спроведуваме лажна религија? Надворешно се мисли. Ако ги омаловажуваме правата на сиромашните, угнетените и грешните, покажуваме дека сме го предале Христа. Ние сите го осудуваме Јуда, така, што го предал навистина буквално за 30 сребреника. Но ако се однесуваме како претходните реченици што кажува овде во книгата Мисли од гора на благословите, навистина ние следиме некоја лажна религија. Ако ги омаловажуваме правата на сиромашните, угнетените и грешните, покажуваме дека сме го предале Христа. Ајде да продолжиме на истата страница. Во односите со другите, секогаш ставете се во нивна кожа. Знаете, постои она правило, вели: „Еј, влези во моите чевли, па ќе видиш колку е тежок животот.“ Навистина тоа е така. Иако не може да ги носиме тие чевли, не мислам буквално, него символично маките и теретите на другите, но сепак да сочувствуваме со таквите луѓе кои имаат свои проблеми и потешкотии. Обидете се да ги разберете нивните чувства, нивните борби, нивните расправи, нивните радости и нивните таги. Идентификувајте се со нив и однесувајте се кон нив како што би сакале тие да се однесуваат кон вас ако сте биле во нивна кожа. Тоа е вистинскиот закон и честен. Навистина, може сега за секоја реченица да седнеме, да дискутираме, да правиме проповед, да разговараме, меѓутоа, суштината е многу јасна, браќа и сестри. Ова ме погодува мене, тебе, сите нас. Во односите со другите, секогаш ставете се во нивна положба, во нивна ситуација. Подоцна ќе има уште еден појак цитат, кај што ќе вели дека она што ние го правиме на другите ќе ни се врати и нам. Ја не знам, но тоа го пишува во една од книгите. Да се идентификуваме со нив. Како? Да влеземе во нивно положение, да ги разбереме, да ги сослушаме. И сега ќе видиме пет основни области, како можеме, пет основни области, како можеме да имаме пристап кон другите, да ги прифатиме, да ги охрабриме, да ги сослушаме, да ги цениме и така натаму. Одиме на првото, охрабрување. Павле вели во Солуњаните 5:11: „Ох, поради тоа советувајте се помеѓу себе и поправајте го својот ближен како што и правите.“ Како да го поправиме? Со љубов, со сослушување, со разговор, со носење неговите чевли, условно кажано. Да се идентификуваме со нив или со него. Да се советуваме помеѓу себе и поправајте го својот ближен. Секако не треба да замижиме ако некој паѓа во дупка. Знаете дека има таму прекин на патот, дупка е, вози кола, ти ќутиш. Знаеш дека таму е провалија. Тогаш и ти учествуваш во неговото убиство, ако не го повратиш. Значи, да се советуваме еден помеѓу друг. Или да се охрабруваме. Знаете, секој од нас има некои свои мрачни денови, темни денови, кои ќе најдат во животот, кога навистина ќе паднеме во својата јама, во својата животна јама. А Павле понатаму ќе каже во Ефесјаните следниот стих: „Никаков лош збор да не излегува од устата ваша.“ Друг превод вели гнил збор, гнил збор. Туку само добар за издигање каде што треба, за да им принесе благодат на оние што слушат. Знаете, Бог ни дал дар на говор. Колку уста имаме ние? Една, така? Колку очи имаме? Две. Значи, од нашата уста треба да излегува само добри зборови што воздигнуваат, што охрабруваат, а не зборови што разочаруваат и тагуваат. Во Библијата имаме еден човек кој се вика Варнава. Ајде да го читаме текстот. Така Јосија наречен од апостолите Варнава, што значи син на утеха, друг превод вели на охрабрување. Левит, родом од Кипар. Замислете, оди по улица Варнава и некој каже: „Е, еве го човекот на охрабрување.“ Човекот, како го нарековме овде, што пишува? На утеха. Секој име има некое значење. Моето име, знаете, библиски што значи. Сигурно и вашето има некое значење. Но Варнава бил со име, со карактер, човек кој утешува, човек кој охрабрува. Замислете, какво е тоа добро име. Знаете, мислам дека спомнав и во поуката, оние 12-те извидници кои отидоа во ветената земја, колку се вратија со охрабрување? Колку луѓе? Колку души? Двајца. Двајца шпиуни, да ги наречем, биле сите шпиуни, оделе да шпионираат другата држава, да ги видат слабите точки, колку полиција има, колку војска, кои се слабите точки, за да може Израел да го нападне, така буквално кажано. Но само двајца се вратиле со зборови на охрабрување. Другите дали лажеле? Не. Ја кажале вистината. Таму имало синови еднакови, високи џинови, па и плодовите какви биле. Еднаш овде имавме благодарност пред повеќе години, брат Ристе и уште еден брат донесоа грозд, направивме висок. 1 метар скоро беше грозд, со стап го носеа. Да покажеме физички како Израелците ги носеле тие гроздови, плодовите од Израел, односно од ветената земја, да покаже дека таму е благослов, течело мед и млеко. Всушност, буквално не течело сега да одат таму да соберат жените шишиња млеко за бибињата. Не, него тоа е символично кажано дека таму е благослов. Овие двајца биле луѓе со охрабрителни зборови. Тие рекле: „Луѓе, точно е тоа што кажа нашите колеги, но ние може да го освоиме Ханаан, зашто кој е со нас? Бог е со нас.“ Луѓе кои охрабруваат. Еве следниот цитат од Мисли од блаженствата. „Секој што се осмелува да критикува и обесхрабрува, од тебе ништо нема да биде.“ Ако тоа нам ни го каже, и колку да сме силни и јаки, ќе делува тоа на нашата моралност внатрешна. Ќе мора да помине, е, тој е тај цитат, ќе мора да мине низ истата територија во својот живот низ која другите морале да поминат поради него. Тој ќе го доживее истото страдање што го доживееле тие, затоа што тој немал сочувство или милост. Тешки зборови, браќа и сестри. Секој што се осмелува, да има место и за критика, да бидеме критични, добронамерни. Меѓутоа, а оној кој обесхрабрува, ќе мора да помине низ истата територија, значи, тој што поминал на таа територија, ние ќе поминеме, ако не го сватиме, не го разбереме тој човек, како му е сега, кога се наоѓа во едно такво зло. Тој ќе го доживее истото страдање што го доживееле тие, затоа што тој немал сочувство или милост. Одиме понатаму, втората точка. Цени ги другите. Вилијам Џејмс еднаш рекол: „Најдлабоката желба на човечката природа е желба да биде ценет.“ Тоа е во нас вродено. Не да глумиме, да му тапшиме по раме дека си ти ѕвезда, а тој можеби не знае да прочита една реченица. Меѓутоа ќе го пофалиме врз основа на тоа што тој го има во тој миг. Најдлабоката желба на човечката природа е желба да биде ценет. Апостол Павле бил човек кој навистина во секој човек гледал Божје дете. Еве, ќе прочитаме сега два текста. Еве што вели: „Му благодарам на мојот Бог секогаш.“ Пишува писмо до Филип. Тоа е градче овде во Грција. Таму имало една заедница христијанска. Павле основал многу цркви, многу фамилии се обратили. Тој сега им пишува писмо, не да им ласка, туку им кажува: „Му благодарам на мојот Бог секогаш кога си спомнувам за вас. Во секоја моја молитва се молам со радост за вас, за сите вас, односно за вашето учество во благовестието од првиот ден дури до сега.“ Ете Павле колку бил благодарен. Тој одел пешак, пешак одел, значи, користел можеби животни, магарења, коњи за превоз. По некои легенди Павле дошол и на овие, краишта, до Стоби, до Охрид дошол, иако немаме чврсти докази, но Павле доаѓал на ова место, на ова територија кај што, еве, сега Македонија се наоѓа. А камоли она таму другиот дел преку граница. Павле им пишува писмо на браќата и сестрите да ги охрабрува. Имало и таму проблеми, и таму имало луѓе кои критикувале, кои не биле можеби духовно на висина. Тој писмо упатува до сите, ги охрабрува, му благодарам на мојот Бог, вели, секогаш кога си спомнувам за вас. Сега директно овде се спомнува едно име. Господ нека му даде милост на домот на Онисифора, зашто многу пати ме успокои и не се посрами од веригите мои. А кога дојде во Рим, ме побара со уште поголема грижа и ме најде. Гледате Павле колку бил благодарен, браќа и сестри. Павле го ценил делото на Онисифор. Тој не се срамел да го посети Павлета кој бил во затвор, врзан. На жалост, денеска некои се срамат. Ако јас се најдам во болница или ти, или во затвор, дали сме спремни да отидеме и да кажат, можеби, и ти ли си од тие? И ти ли си од тие? Сега бевме во Прилеп. Знаете, почнува таа мисионска акција. Од Прилеп па ќе се оди во сите градови во следните години. И правевме анкета, јас уште еден брат бевме, и претежно пензионери наидовме дома, тие се послободни, помладите можеби се на работа, меѓутоа имаше и помлади, некои заклучени куќи, зашто не ни живеат во тој стар дел ние бевме. Меѓутоа не е важно. Дојдовме до еден човек во дворот, пензионер, имаше оне граф, чистеше граф, удараше, со нозете го газеше, знаете она, тек млад, односно исушен, па сега вади зрна. И му се представивме дека ние сме представници, така и така, и тој застана. И почнавме со разговор, дали би сакал да одговори на неколку прашања и да му понудим некоја книга. А, вели, јас земам од саботјаните. А ние не кажавме дека сме адвентисти. Од саботјанската црква што е тука близу до неговата куќа. И спомна човекот кој му дава. Ете, луѓето саботјани, негде нововерци не крстуваат, негде вакви, некои онакви. Ние имаме, значи, надворешно обележје. Ние имаме надворешно обележје. Не треба да се срамиме она што сме. Овој човек, Онисифор, одел директно во Рим да го побара. Вели овде: „Ме побара и со поголема грижа ме најде.“ И ме охрабри неговото присуство. Да ги цениме другите браќа и сестри, значи, мислата ми е колку ги цениме оние што навистина се трудат. Онисифор бил извор на охрабрување, не само за Павле, туку секој човек кој ќе се сретнел со него, излегувал уште похрабар. Павле овде бил во затвор. Ајде да читаме и следнава изјава во книгата „Здравје и среќа“, вака пишува: „Навикнете се да зборувате само добро за другите.“ О, колку тоа ни фали. Да се навикнеме добро да зборуваме за другите. „Фокусирајте се на добрите квалитети на оние со кои се дружите. И обидете се што е можно помалку да наоѓате мани во нивните карактери и недостатоци.“ Реков, не значи да ласкаме. Значи, треба да бидеме отворени брат со брат, да кажеме на некои слабости, да се поправиме. Но овде станува збор општено. Кога сте во искушение да се жалите за нешто што некој ви го кажал или направил. Сестро, знаете, јас паднав, имав паѓање, грев направив, ова го направив. Што пишува овде? Или направил, наместо тоа, пофалете нешто за животот и карактерот за таа личност. Развијте во себе благодарност. Ситништвата од туѓите недостатоци и пропусти не ни обезбедуваат средства за живот. Озборувањата и пронаѓањето претставуваат двојно проклетство кое паѓа најтешко врз оној што зборува, отколку врз оној што слуша. Гледате, браќа и сестри, зборуваме за златното правило денеска. Ово се однесува комплетно за сите нас, никого ја не издвојувам. Меѓутоа, ово е пишано во книгата „Здравје и среќа“. Навикнете се, вели овде, да зборувате добро за другите. Понатаму, да одиме, еве што пишува. Како да покажеме почит кон другите? Прво, однесувајте се кон другите со почит. Без разлика кој стои пред мене. Бидете толерантни кон различностите на другите. Сите сме различни. воспитувани во разни семејства, израснати во разни средини, село, град, побогато семејство, посиромашно. И така натаму. Користете учтиви зборови. Бидете разбирачки кон нивните чувства. Разбирачки, значи да ги разбере, да ги сфатиме во каква положба се наоѓаат тие. Зашто може утре тркало се сврти. И се врти, знаете, се врти тркалото. Управувајте со вашите негативни емоции, како што се лутина, насилство и одмазда. Одиме на број 3, простете им на другите. Павле вели: „И така како избраници Божји, свети, возљубени, облечете се во милосрдност, доброта, смиреност, кротост и долготрпеливост. Трпете се еден со друг и проштевајте си, ако некој има поплака на некого, како што Христос ви прости, така и вие направете.“ Наистина, браќа и сестри, сакаме да го примениме Исусовото златно правило во пракса. Сигурно не можеме без прошка. Значи, тоа е основно, да си простиме, без разлика кој со кого и што има. Простувањето е основа на секое пријателство и единство. Во една црква, кога работевме, имавме несогласици со еден брат. А така сме блиски. Работиме, игравме и фудбал и се. Не е од тука, од нашиот округ, не е битно, некаде. Меѓутоа, дојдовме до некое несогласие. И знаете, тој ми се јави у 12 сатот ноќеска да бара прошка, односно да разговараме и вели: „Брат, ја морам со тебе да работам. Ние сме заедно едно тело.“ Ми си простиме, не беше тоа ништо, беше за црковни работи. Меѓутоа, тоа е убаво да си проштеваме. Што да кажеш: „А, не, не ти простувам.“ Кој сум јас да не простувам? Павле вели: „Вие сте избраници Божји, ние сме избраници Божји. Свети, возљубени.“ Гледа како не нарекува Бог. „Облечете се во милосрдност, доброта, смиреност, кротост, долготрпеливост“ и така натаму. Простувањето ни помага да ги гледаме другите позитивно, браќа и сестри. Еве, уште еден цитат. „Ниеден пророк нема поштеното влијание врз карактерот“, пардон, „ниеден пророк нема поштеното влијание врз карактерот од човечката жестокост и гневот, неконтролирани од силата на Светиот Дух. Ниту една победа што можеме да ја извојуваме не е толку драгоцена како победата над себе си.“ Да го тргнеме тоа нашето его, јас, кој ни прави понекогаш проблем. Ево уште една реченица, односно цитат. „И простете ни ги долговите наши.“ Прости ни ги долговите наши, тоа е молитвата Татко наш, како што им ги проштаваме и ние на нашите должници. И не не воведувај во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови. Бидејќи ако им ги простите на луѓето гревовите нивни, и вам ќе ви ги прости Отецот Небесен. Браќа и сестри, тоа го знаем, јас знам. Со години ги читаме. Но денеска еве да се потсетиме уште еднаш, зашто понекогаш ги забораваме. И еден пример сакам да го раскажам, приказна која знаете за двајцата браќа. Живеле 40 години сложно. Живеле на село, еден спротив друг. Тој бил пониско доле, а братот горе на брдот имал убава куќа, убави ливади, но еден ден влегол ѓавол кај нив. И помладиот брат, знаете што направил? Зел булдожер, ја изорал нивата и направил провалија. Направил едноставно река. Не сакал да има повеќе ништо со својот брат. Со месеци не комуницирале и тој јаз или тоа одвојување станувало се поголемо и подлабоко. Еден ден во куќата на Јована, на вратата задзвонил еден странец, еден мајстор, со торба на рамото, столар. Ја отворил вратата и рекол: „Господине, јас барам работа, можеби имате нешто што ви треба да направам.“ Постариот брат рекол, се насмевнал: „О, колку имаш работа кај нас, сега ќе ти објаснам. Одложи ги алатите, седни овде и ќе ти објаснам. Гледаш она куќа горе? Таму е брат ми. Живеевме со години сложно, сега како да не се познаваме. Ја гледаш ова рекичка, овој поток, тој тоа го направи. Само да не одвои што повеќе и подалеку еден од друг. И затоа би сакал Да направиш голем ѕид, ограда, тараба, 2 метра, да не го гледам, да не ја гледам куќата, зашто навистина помеѓу нас постои голема нетрпеливост. И мајсторот рекол: „Добро, нема проблем, дајте ми ги само овие штици, шајки, сѐ што треба, колови или греди, а јас ќе отидам во град“, рекол газдата, домаќинот, „а ти работи. Еве ги даските, штиците, еве ги шајките“, и мајсторот ги засукал ракавите и работел марливо цел ден. Но наместо ѕид, тој што направил? Тој правел мост. Тој направил убав мост од еден до другиот крај. И ете го, газдата Јован се враќа на зајдисонце, веќе денот одминал, и оддалеку гледа, не може да се начуди, гледа мост наместо ѕид, ограда. А тоа го приметил и помладиот брат од другата страна, цел ден гледа долу како некој мајстор чука, прави, реже даски и така натаму. И кога тој дошол, постариот брат, навистина бил пријатно изненаден. Од таа страна се појавил помладиот брат, а од другата страна постариот брат. И тука на овој мост тие се сретнале, се загрлиле, се прегрнеле, си простиле, а човекот полека се повлекол, мајсторот. И таму си ги собрал алатите во својата торба, а Јован, домаќинот, постариот брат, се свртел и вели: „Мајсторе, мајсторе, застани, има уште многу работа за тебе.“ А знаете што рекол мајсторот? „Би сакал да останам, но имам уште многу мостови за правење.“ Ајде да бидеме и ние мостови, браќа и сестри, таму кај што се може секако. Да бидеме мостови. Да бидеме мостови таму кај што можеби двете страни се завојувани. Можеби искри си пуштаат едни кон други. Секако, Бог да ни помогне и Бог да ни употреби да бидеме навистина такви мостови. Понатаму четири, слушајте ги другите. Знаете, ние понекогаш слушаме, ама подготвуваме одговор да му вратиме. И после ќе: „А што кажа?“ Знаете, се случува тоа. Тој зборува 10 минути, се напрегнат и објаснат и: „А што кажа?“ Зошто? Затоа што не сме го слушале. И така, мои возлюбени браќа, секој човек нека биде брз во зборувањето и бавен на гнев. Браќа и сестри, колку ние се слушаме едни со други. Долго време, Давид вели, се надевав на Господа и тој се наклони над мене и ја чу молитвата моја. Гледајте колку е важно ние да се слушаме еден со друг, а и самиот Бог не слуша. Треба да вежбаме да ги слушаме другите луѓе кои се околу нас, браќа и сестри, а не само да им даваме совети. Давид вели, долго време Господ, замислете Давид низ какви падови живел и поминал. Бил на врвот цар, бил бегалец од својот син Авесалом. Прави пропусти во животот големи, но тој бил сигурен дека Господ е со него. Тој имал изострен осет на слушање на Божјиот глас. На друго место вели: „Наутро, напладне и навечер чекам.“ Тој се молил три пати на ден. И вели: „Чекам одговор на моите молитви.“ И пето, сакајте ги другите. А над сето тоа облечете се во љубов, која е врска на совршенството, и мир Божји да владее во срцата ваши, зашто сте повикани во едно тело, и бидете благодарни. Кој од нас утрово се облече во љубовта? Имаме ли во гардероберот една закачалка, тука пишува одело, палто или кошула, панталони, љубов? Но не само сабот да се облекуваме, туку секој ден, кога одиме во канцеларија, на училиште, на работа, на пазар, со децата наши, во семејството. Дали имаме ваква облека во нашиот гардеробер? Ако немаме, кај да купиме? Љубовта е врската, овде вели Павле, што не поврзува едни со други. Еве што кажал Хенри Милер. Единственото нешто од кое никогаш не можеме да имаме премногу е љубовта. Единственото нешто од кое никогаш не можеме да дадеме премногу е љубовта. Гледајте, сѐ се врти. И затоа Исус ќе даде нова заповест. Некои се повикуваат на ова сакајте ги другите, да, петата точка, но текстот е: а на сето тоа облечете се во љубов. Претходно, да прочитам Јован 13:34: „Нова заповед ви давам, да се љубите еден со друг, како јас што ве возљубив, така и вие да се љубите еден со друг.“ И сега го читаме овој текст. Еве, тој текст беше, значи, да се сакаме еден со друг. И сега цитат од Здравје и среќа. Најсилниот аргумент во корист на Евангелието. Правиме планови, еве, мисионски планови за Прилеп. Сето е добро. Ама најсилниот аргумент во корист на Евангелието е христијанскиот живот кој е љубезен во однос со другите и кој знае искрено да сака. Знаете, лицемерството сите ние го приметуваме. А искреноста на едно мало детенце кога ќе дојде, ќе те загрли. Па нема тоа поголемо богатство. Значи, дали ти е внуче, комшија или пријател или некој мало детенце кој не знае за омраза, кога ќе те притисне, тоа е најголемо чувство добро во животот. Најсилниот аргумент во корист на Евангелието е христијанскиот живот. Божјата љубов, браќа и сестри, е взаемна. Бог кон сите се однесува еднакво. Дали си црн, бел, жолт, црвен, сиромашен, богат, со диплома, без диплома, млад или стар, сите пред Бога сме ние исти. Дали ја покажуваме таквата љубов? Ајде сега еден пример. И со тоа полека ќе одиме кон крајот. Доцна една ноќ, телефонот задзвонил во домот на едно богато семејство во Бостон, во Соединетите Американски Држави. Од другата страна на телефонот се јавува еден човек кој повикува во Бостон. Се јавува синот, што туку се вратил од војска, односно од Виетнамската војна. Се јавува сега од Калифорнија, каде што го славел своето враќање со своите колеги. Од другата страна била неговата мајка, која го прифатила разговорот, го подигнала телефонот и почнале разговор. Значи, младиот човек ја повикал мајка си да ја праша дали сака да донесе еден пријател со себе во домот кај неа од Виетнам. Неговата мајка еве што одговорила: „Сине, донеси го, да, неколку дена нека биде со нас. Нема да има проблем.“ Но момчето продолжило, синот продолжило: „Мамо, но сакам нешто да знаеш за мојот пријател. Му недостасува една нога. Му недостасува едно око. Лицето му е деформирано. Па, сине, донеси го на неколку денови, нема да има проблем“, се согласила мајката. „Но, мајко, ти не разбираш, сакам овој пријател трајно да остане со нас.“ И сега мајката неколку секунди почекала и одговорила: „Но, сине“, почнала мајката да ги набројува сите изговори, сите пречки што можела да ги смисли во тој момент. Како тоа би било многу тешко или претешко за неа да донесе пријател кој е без нога, без рака, без око, со лице деформирано и така натаму. „Сине, знаеш, ќе има проблеми со хранењето, капењето, облекувањето.“ И додека ги набројувала сите тие пречки како изговор дека мајката не може да прими една таква личност, врската се прекинала. Неколку часа подоцна се јавила полицијата од Бостон на истиот број. И мајката повторно се јавила на телефонот. Овој пат не бил синот, туку кој? Шефот на полицијата. Од другата страна на линијата, велејќи: „Госпоѓо, туку што пронајдовме млад човек со една нога, со едно рамо, едно око и обезличено лице. Тој што туку изврши самоубиство. Документите кои ги најдовме одговараат дека тој е вашиот син. Тие документи беа во неговиот џеп.“ Браќа и сестри, секој коментар е: кој бил тоа момче што тој требало да го донесе? Себе си. Тој дал опис како изгледа. Зашто тој поминал во Виетнамската војна. Еве некоја бледа слика стави само момче војник без нога. Мајката немала време да го сослуша. Таа, всушност, не ги сакала сите, зашто синот сакал да пробуди кај мајката чувство дали навистина ќе прифати една таква личност. Ако таа не била спремна другарот да го двори некое време со такви надворешни недостатоци, тој си замисли дека тој ќе биде утре, што? Терет на кого? На мајката. И на крајот, на жалост, извршил самоубиство. Тука ќе застанеме. Иако многу може да зборуваме, но на крај да ги повториме точките за кои зборувавме за исполнување на златното правило. Да се охрабруваме еден со друг, да се цениме еден со друг, да простуваме, да се слушаме меѓу себе, да се почитуваме и сакаме. Тоа е исполнување, браќа и сестри, на златното правило. Нека Господ ни помогне навистина тоа да го спроведуваме во нашиот секојдневен живот. Амин.